Тоа се Телма, сите осум кандидати, Македонската радио телевизија и ТВ24, и ја користам приликата да им се заблагодарам. Тие не поканија и негде, ево, на пример, во Македонската телевизија имаја многу добар систем, скоро сите да бидеме застапени исто. Да. Телма имаше некој друг систем каде што не бевме застапени пола сат, градоначалникот, советничката и од СДС си правеа муабет помеѓу себе, тие реплики, па контрареплики, тоа е невидена глупост. Значи, треба да се воведи систем каде што точно сите ќе имаат временски да разговараат. Секој по една реплика, како што беше во Македонската радио телевизија, исто беше добро во ТВ24. Значи, друга работа е што, пример, еве еден пример ќе земам, националните телевизии не поканаа и се покажа како фер. Зборувам дебатите. А во Битола имаме ние регионална телевизија, се вика ТВ Тера. Тие нас не не поканија на дебата, четири кандидати само поканија и тие сите овие кандидати имаат свои, имаја и имаат уште, не е уште променето, али и се менува се, значи имаја, поточно кажано, свои претставници во советот и имаја градоначалник преку Коњановски. Значи, ние опозицијата бевме тотално исклучени.